Општина Струмица и Советот на Општина Струмица продолжуваат со поддршка на фестивалот, која и годинава изнесува 3 милиони денари со цел Струмица Опен Фестивал и во годините кои следуваат да го одржува и надградува воспоставеното ниво на квалитет преку организирање на поголеми и побројни настани и обезбедување на настап на уште попознати музички звезди. Малата музичка сцена кај Чешмичката ќе биде отворена на 9 август, петок, со гостување на Игор Џамбазов и Гуру Харе, а локалната поддршка ќе биде Јовче Пандев. На 10 август, вечерта, за вистински македонски рок со безвременски хитови на Ареа, нивна локална поддршка ќе биде младиот авторски бенд Дактили. Џез вечерта ќе се одржи на 11 август, а ќе настапат Летечките пекинезери и Дактили. Наредниот ден, Камерниот оркестар на Битола ќе гостува со Џејмс Бонд симфонијата, а локална поддршка ќе им биде Dismissed. На 13 август ќе кулминира летната школа за гитара со уникатна гитарска симфонија на менторите Васко Пиличев и Дамјан Пејчиновски. После подолго време, во Струмица, на 14 август, ќе се одржи вечер во чест на Тоше Проевски. Неговите хитови ќе бидат отпеани од солистите Александра Јанева, Васил Гарванлиев и Марко Логаут. На затварањето на малата сцена кај Чешмичката на 15 август, градот ќе пулсира во ритмот на турнејата која споделува една љубов преку границите на Северна Македонија и Бугарија. Кулминацијата на манифестацијата се очекува да се достигне за време на музичките концерти на големата музичка сцена на плоштадот Гоце Делчев, и тоа ќе биде во петок на 16 август. Фестивалскиот викенд ќе започне со настапите на Brass Brothers, Перо Христов со неговиот јубилеј 50 години кариера, Јупитер со своите гости и Желјко Самарџиќ. Во сабота на 17 август свои концерти ќе одржат Дарио, Бени и Нонстоп и хрватската и балканска ѕвезда Северина. Спектакуларниот фестивал ќе заврши со два бона, Мирза Селимовиќ и Горан Бреговиќ со Бело дугме. Се надевам дека концептот на Струмичкото културно лето ќе ги оправда очекувањата и дека публиката ќе ужива во 30-те настани од понудената летна програма.